Реконструкцијата на патот до Иванковци ќе продолжи. Откако жителите од ова населено место конечно дочекаа да заврши овој проект за полесно да стигнуваат до градот, во изминатиот период неколкупати реагираа дека веќе се појавиле дупки и пукнатини. Градоначалникот Чадиев информира дека гостиварската фирма која работеше на реконструкцијата не си е завршила добро работата. Тоа е причината што после првите поројни дождови проблемите се појавија, па сега е потребно да се прават нови интервенции. Изгледа не се завршило добро како што треба работата. Таму се прават нови интервенции. Кога агенцијата за патиште е веќе интервенирано и се очекува да се направи целосна нова реконструкција на тој дел од патот, бидејќи самата состојба кажува дека не е добро завршена, односно изведена работата. Патот до Иванковци се реконструираше во неколку фази. Целата инвестиција, наречи си 10 километри, чинеше над 650.000 евра. Средствата ги обезбеди јавното предпријатие за државни патишта и владата на Република Македонија. Жителите од Иванковци очекуваат квалитетно реконструиран пат со оглед на тоа дека станува збор за земјоделски крај каде најчесто се движат тешки товарни возила.